големо финале на Караванот на Слободата со концерт на Тони Зен, Бени и Нонстоп, Мугер Фугер, Лилити Амонбра, Шутка Ромарап и Кристина Арнаудова. Музика, диджеи, поезија, уметност, дебати. Бидете слободни и станете дел од овој мултимедијален спектакл. Скопје, сабота, 1. октомври, Сквер Јадран, почеток во 20 часов. Дознајте повеќе на freedom.mk. Финале Маве е Карваните Лирис, ме концерта Тони Зен, Бени Ве Нонстоп, Мугер Фугер, Лилит Амонбра, Шутка Ромарап, Ве Кристина Арнаудова. Музик, диджеј, поези, арт, дебате. Бауните Лир, ве пјесекат и спектакли мултимедијални. Шкуп, Ештун, Јететор, Јатрансквер, ме Филим Норањезет. Масони Машум на freedom.mk.